Шпанската Банко Билбао Аргентария, Француската Парибас и Британската Хонг Конг и Шангай Банкинг Корпорейшн се меѓу банките кои забележаа пат на акциите во време кога се интензивира дипломатскиот спор меѓу Соединетите држави и Турција. Предходно, Американската администрација двојно ги зголеми тарифите за производи од челик и алуминиум од Турција на 50% и 20%, поради одбивањето на Турција да го ослободи американскиот пастор Ендрю Брансон, кој е обвинет за шпионажа и тероризам во Турција. Американските санкции врз Турција ја урна вредноста на турската лира. Тоа донесе голема загриженост за европските банки, бидејќи некои од нив имаат удели во турските финансиски институции. Некои пак најверојатно ќе мора да ги отпишат кредитите што ги направиле за бизнис делките во Турција. Сама по себе, турската економска криза не мора да биде огромен проблем, но работата е во тоа што доаѓа во време кога европскиот банкарски сектор не е во најдобра кондиција. It's manageable, but when you put that in the context of the weakness in the sector in Europe as a whole, it's another thing that investors really don't want to have to focus too much on. Тоа не мора да значи дека ако економските проблеми на Турција продолжат, тоа ќе предизвика пат на европските банки. Но геополитичкиот фактор во економските прашања на Турција обезбедува дополнителен елемент на сомневање кај инвеститорите. Тие пак тешко можат да ги предвидат следните пресврти во дипломатскиот спор меѓу Турција и Соединетите држави. И дури и ако не е на повидок нова финансиска криза во рамките на еврозоната, европската економија сепак може да ги почувствува последиците од турската економска криза. If they are having to set aside further loans in terms of contingency, then they're not going to be able to lend to the wider economy, and therefore it means they have less money to make in terms of funding new business loans and what have you, which could then impact European growth.